како изгледале годините на првиот петогодишен план, државниот социализам, диктатурата на пролетаријатот во очите на модерниот свет. Како изгледаше Скопје во очите на странците кои во тие години доаѓаа да го посетат. Дали сме биле зоната на самракот или центарна надежда на провојната планета? Останете покрај вашите ТВ екрани, следува авторитетот Данило. Во првите години по Втората светска војна, за Скопје и Македонија владе интерес кај повеќе познати европски интелектуалци. Еве што за тоа вели Блаже Коневски во својот дневник по многу години. Меѓу првите дојде во Скопје Илја Еренбург. Кога ги разгледувавме сликите во музеот, Никола Мартиновски му рече на гостинот: "Одвај чекаме да дојде овде изложба од Советскиот сојуз, за да видиме како треба да се слика." "Зошто толку сте се зажелеле за тоа, кога вашето сликоство е подобро од нашето?" одговори гостинот. Киро Ќамилов запна да му докажува кога и како се сретнале во Шпанија. Го спомнуваше и Пабло Неруда, дури направили групна фотографија. Имало едно куше, го ставиле во средината пред себе. Еренбург се извинуваше: "На кучето се сеќавам, но за вас не можам да се сетам." Неколку дена се задржа во Скопје и Сергеј Бородин. Јас почнав со голем жар да му расправам дека националното прашање кај нас е решено еднаш за секогаш. Тој се насмевна и ми рече: "Таквите прашања никогаш не се решаваат докрај. Кога мислиш дека се е вред, ќе ти изненади нов проблем." Пол Елијар го чекавме цели 3 дена. Тој се наоѓаше меѓу партизаните на генерал Маркос и затоа не се знаеше точно часот на неговото пристигање. Во Скопје Елијара го придружуваше најмногу Јован Бошковски. Елијар ни рече: "Да не сум роден во Париз, јас би сакал да живеам овде." А јас се сетив со горшлив усмев колку ме јаделе тафталите во врелите ноќи на овој град. Потоа дојде во Скопје Луј Арагон и неговата сопруга Елза Триоле. Елза Триоле беше русинка по потекло, родена сестра на Лили Брик, големата љубов на Мајаковски. Еве како таа го опишува Скопје. Луѓето во Скопје ми раскажуваа како се градат школи и факултети, како преку курсеви се ликвидира неписменоста, како се зацртува македонската граматика, ми зборуваа за сликари и за поети, за музиката и танцот, за начинот на кој се гради и зголемува Скопје. Дури и скопските цигани не живеат како номади, туку во една чудна населба во која улички од црвена глина се вијат помеѓу чумези. Заради овој напис, Елза е остро критикувана од југословенските писатели по директива на Москва и на Информбирото. Тие велат: "Ете како нашите француски другари, наместо да зборуваат за грандиозните потфати на изградбата, зборуваат за некаква беда на циганското маало." Но кога по неколку месеци Југославија ќе раскине со Информбирото, токму француските писатели комунисти ќе добијат задача да ги критикуваат грешките на југословенскиот режим. А скопското циган маало, како што вели еден истражувач, нема ни да знае дека околу него се кршат копјата на светските моќници. На 30. март оваа година во Народна република Македонија се одржаа избори за градски, а на 13. април за околиски народни одбори. Македонците, шиптарите, турците и власите излегоа масовно на избори. Како и во 2,5 изминати години, луѓето и жените на Македонија и овој пат го дадоа својот принос во затврстувањето на својата народна власт и ја помогнаа во изградбата на земјата, во поарнувањето на животот на трудбениците од градот и селото. Со грижите на народната власт и со поддршката на народот, од лицето на Македонија исчезнува траговите на војниот пустош и рушење. Владината на Македонија и овој пат е меѓу првите во изградбата на земјата. Со секој ден растат младинските и фронтовски, градски и селски работни бригади.
Република Македонија излегоа на работа 24.000 доброволци. По нашите обновени и поправени патишта проврвеа автобусите со каросерии изработени во Македонија и ги сврзаа сите краеви на нашата татковина. Особени грижи народната власт вложи во ликвидирањето на неписменоста. Со секој ден никнуваат и растат аналфабетските курсеви. Со секој ден се описменуваат стотици неписмени. За прв пат во историјата на Македонија се создаде и работи Македонски народен театар. Со упорна работа и љубов, артистите подготвуваат нови пиеси. Отпочна со работа и првиот детски куклен театар, радоста на нашите пионери. Една од големите грижи на нашата народна власт е исушувањето на блатиштата и чувањето на народното здравје. Се води систематска борба против маларијата. Цели села работат доброволно на копањето канали и исушување мочуриштата. Порано Македонија беше просветно најзаостаната земја, а денес веќе со помошта на останатите југословенски народи работи првиот македонски државен универзитет. Сега нивните лица се радосни затоа што учат на мајчин јазик. Порано во Македонија не постоеја школи за малцинствата. Денеска шкиптарските деца се учат во своји школи и на свој мајчин јазик. Нашата земја е заедница на рамноправни и слободни народи. Македонците, шиптарите, турците и власите збратимени врват кон посветла иднина. Започне живот, нов живот, нели така, нов систем, нели, што е познат сега на секого. Систем кој се осудува за нешто може реално направиле, а не знам тоа. Да речеме, се осудуваат за национализација и за други работи, нели? Па, делимично добро, што е сега, Сокупон беше тој, нели, сега малце мука сме виделе, али па сме преживеле. А мои другари 90% се бутели. Се преселиле овде, неќе да живеат овде.